Заврши есенската полусезона во првата футсал лига. Екипата на Проект е есенски шампион со максимални 27 бодови. Поранешниот шампион од Јосифово има 9 од 9, а со тоа има и 6 бодови повеќе во однос на бранителот на двојната круна, екипата на Форца, која заврши на втората позиција со 21 бод. Оваа разлика е сериозна, бидејќи Форца загуби со високи 6-1 од Проект во гости, а притоа дома неочекувано загуби од штипски Малаек со 5-6 и практично овие два порази, особено поразот од штипјани, Форца може да ги плати со тоа што ќе остане без титула. КеГИ Моби есенскиот дел го заврши на третото место со 21 бод, колку што има и Форца. Бутел е четврти со 13 бодови, а пак тимот на Клими е на петото место со 12 бодови, колку што има и екипата на Јувентус Серава, која е шеста на табелата. На седмата позиција е тимот на Балкан. Дебитантот собра 9 бодови за седмо место, а толку има и Осого од Крива Паланка, кој е место подолу. На претпоследното девето место заврши Малаекс. Штипскиот тим има учинок од две победи, од кои едната е над шампионот Форца и со 6 бодови ќе преземи на деветото место, а на дното е Шкупије како последен со 4 бодови. Битката за опстанок ќе биде неизвесна, а околу борбата за титулата веќе патот е отворен за Проект, кој зависи само од себе. Со право на две грешки, речиси известно е дека титулата ќе се врати во Јосифово.